може да се донесе одлука на, на општина центар, но на советот на општина центар, но моментот е што за време на изборна кампања, односно кога ќе се распишат изборите, законски не можете да носите такви одлуки бидејќи станува збор за отуѓување на државен односно општински имот. Затоа бидејќи имаме таков закон, односно имаме изборен период, седницата на совет ќе биде закажана одма штом ќе бидат исполнети условите, тоест кога ќе завршат изборите.